Денешниот чин е настан на кој учесниците во овогодишните локални избори преземаат одговорност дека ќе се придржуваат и активно ќе го промовираат Кодексот за фер и демократски избори. Избори кои ги почитуваат принципите на демократијата и доброто владење, придонесуваат за демократски развој на општеството. Сите учесници во изборите со своите активности го поставуваат фундаментот на демократијата и придонесуваат за градењето на довербата во изборниот систем на Република Северна Македонија.